Стотина лозари денеска протестираа пред портите на Стефани Винарија во Кавадарци, велат ги напушта трапението, бидејќи се уште не им се исплатени парите за грузјето што го продале на оваа винарија во 2015 година. Нивните пресметки велат дека визбата на лозарите им должи околу 1 милион евра. Бараат владата и министерот за земјоделство активно да се вклучат во решавањето на овој проблем, бидејќи и други винарии им должат. Од 2010 па наомо се случува со овие проблем. Сакаме винскиот сектор да се смене под хитно. Значи, законот за вино, поставен од претходните, да го смениме. Еве до каде не донесе. Значи, од 2010 па наомо се не може да наплатиме. Една од тие фирми, ева и винаријата Стефани Винарија, сите ја знаеме како Петра. Сега не знаеме од кого да наплатиме. Значи, јас лично, иницијативно, и собрав од документите од сите тука што имат побарувачки од што имат побарувачка од Кајнев, ги однесив во Скопје кај инспекторатот. Инспекторатот крева раци. Значи, кога господин инспекторате и натаму, вие кревате раци, ние тука што да правиме со вие народ тука? Кога ние не можеме ни сами ни да обстоиме како земјоделци. Сакам под хитно министерот за земјоделие да дојде тука и да разговараме како понатаму со вие земјоделци. Да не одиме да блокираме патишта, да не одиме да блокираме и други работи. Че ве молам, господине министре, земите си барем една обврска, потерајте некоја работа да завршиме државата да оде кон по-добро. Кај јас лично имам околу 2.500 евра, тоа е околу 150.000 денара пари. Не знам, имат луѓе што по 5.000, по 10.000 евра, значи кога ги кога јас ги собрав тие документи, таму имаше околу 300-400.000 евра пари. Сега натаму, значи ние уште не може иницијативно да се собериме, не знам колку е сумата на другите. Значи најм околу милион сигурно има. А една визба која еве на пример ќе земе винарија Стефани од 20 милиона капацитет евра внатре, па да направе проблем за лозарите за 1 милион да не му исплате, значи криминал невиден. Не знаеме кај да се обратиме, ќе продолжиме и понатаму да штрекуваме се додека вие лозари не си ги исплатат парите. Значи страмно е воа више. Партиски не сме определени и ја ќе ги водам вие луѓе се додека можам. На прашањето зошто досега не протестираа, Кулев со одговор дека претходно немале вистинско здружение кое ќе се грижи за нивните проблеми. Здружението вие го знаете дека беше Аризанов. Аризанов еве до кај не доведе. Аризанов беше партиски определен. Значи, ние не сме партиски определени и ние ќе тераме се до крај. Воа не може вака да биде. Од 2010-та, јас имам од Джумајлија 2010-та, која беше исто таму и ваа винарија вмешана. 2014, 2015, 2016, 2017, ваа година, 2017 реколта, знаеме колка беше капацитетот. Значи беше негде, ако речам, 20% може грешам. Значи, немаше приход. Тие приход пак го направија на рати. Зошто не го исплатија на рати, кога имаше тука и луѓе шо плаќаа во готово, а они пак на рати. Значи, нема, тука воа е мафија, значи, мора да се укине воа. Луѓе, разберите еднаш за секогаш. Воа не оде вака. Сите винари, че ги молам, од неготино, каде што имат сите, сите да се кренат и воа еднаш за секогаш да заврши. Ако не заврши, се ќе блокираме, јас стоам за тоа и сите лозари со мене. Ако не заврши воа, значи, грозјето, еве го и јавно објавувам ки градоначалникот, ќе му го искрипаме пред општината или во долот. Ќе најдеме кое место, значи ќе го кипаме во доловите. Грозјето нема да заврши во визбите, да му биде јасно и гласно више. Лозарите се сомневаат во нечесни игри во винскиот бизнис, бидејќи секоја година има по една винарија која останува должна кон лозарите, обвинуваат тие. Абе, јас имав околу 150.000 грозјата, деном ми платија само 40.000, 45.000. Другото е неплатено. И се поднесоме тужби, таму извршители. Вика 53 си ти наред, ако допре до пари, тогаш. А ние ако сме должни, од джепот ни ги взимат. И треба да преземе нешто, да замеша министерството, владата, да се најде кој е кривец за воа што е дојдено до вака. 2015-та.
2016-та по Вардарие и ланската година па измързна, три години сме без пари. Ами не лъжи я дека ще платят. Не лъжи я дека ще платят. Сега за 10 дена, за 15 дена, за 10 дена, за 15 дена помина 3 години. Златан Стойчев од село Сопот е собственик на 300 декари лозов насад и секоја година се соочува со проблеми да се ги наплати заработените пари. Мот дом е 200 тона, 200 тона, 30 тона са ми се платени. Така да имам 30 000 евро взимање пари. От Петра, да речеме германката, Стефани шо е, Стефани некоја таму била. Сега од културна гледна точка цело време текуш го тужеме, не изфалија таму, ај да не изфалат и вие воде, не тужеме. Рачунајќи дека кога ќе отиме се убави збори, но се културни за тара, знаат многу убаво да не обработат нас. Прв си на спискот кога ќе добиеме пари. Затоа до сега не и тужим. И обтужим, ама касно и обтужим, да ти кажа. Кога ќе отиме у Скопје, не теша таму, кога ќе отиме, али тоа, ќе ни дадат по едно кафе, не да културен начин, ќе ни се слушат и ќе ни испратат от таму и не се враќат повеќе. Такви игри, такви игри само отказвам ја имам, може би, во последните 10 години секоја година одиме на преговори. Ќе настојават, ќе настојат, ние на крај ќе не постелат. И сега така не изигра, требеш да цента да биде му кажав, ја мислам. Ако, мислам сега малача, кажаме на приказка, али права приказка е воа. Нека береме гроздје, дедо ми маше гроздје. И кај ќе донесеме дома, у селото гроздје, и тие комшии сакат, и они дадат, што е нормално, тие немаа. И дел ќе му даде пример 50 кила гроизе, он ни врча 100 кила пченица. Ако е пченица 9 динара, значи треба гроизе да биде најмалото 18 динара. Мислам, тоа е кај параметр за мерење на цента на гроизето. Чој му ускопе, ќе преговараме до некој момент, на дјоа наводно не подржават и накрая ќе ни изпъзгат. Тој од 13 ни го взема за 12 динара. И Дане Јошев од Кавадарци е еден од многуте кои чекаат пари од оваа винарија. Во 2015 дадов тука, има и во Павардарија дадено, а и тука. Исто извисиме, тука извисив околу 70 гиди, уште имаме взимање, а во Павардарија уште 100 гиди. И нема крај со овие винарите, али ова се сите винари си прават секоја година по една винарија ново оро. Се по една винарија излева да ги зафркне земјоделците да не земе пари. И сега ќе ви кажам зошто. Лично тука седам во близина и идев поначесто тука. Тука оваа винарија требеше да го исплатат гроисто, требеше да дојде го чистија кругот тука, дојде купец еден од Аустрија, од кај требеше, и требеше да купат заеднички со Петра 50-50, да работат да ни исплатат нас. Али од тие случаи, за 7 дена имаше за размислување, мислам, купецот, и дојдија другиот четврток, у петокот дојдија, а другиот четврток му ја продадија, баш тука е на гонеј Бруно, што стоја оно и намо со брадата, што си ја зема фирмата, народот заспа некако преплашен, однаден, ај ќе ја даде, пар ќе ја даде, он не обештети ни еден земјоделец. Его, тука се ја зема фирмата, сега останава, што овие бараки тука, на Петра, останава за милион и пол литра цистерни и еден муљач. И сега од тоа, ни сега не сме во тек банката и мала милион, милион и 200 гиди евра. А нашите околу 530 гиди евра за взимање на лозарите. И сега ние не сме во тек. Виното еве идам цела недела тука го изнесуваат со цистерни и го изнесија. Дури тоа што било нешто 2-300 тона викат расипано и тоа се е собрано. Го изнесија со цистерни. Го носат во Валандо. Не сме известени во Валандо, во која винарија го носат. И сега со банките ние немаме ништо. Тоа треба државата. Или, пошто Петра бараше поволен кредит. Вика нека формира СДС вакво влада, тоа беше уште во февруари месец. И че ми обечаа да ми обезбедат со пониска камата кредит, тоа уште пред купец да бара. И од тоа не излезе ништо. Лозарите се децидни, ќе протестираат се додека не се сретнат со министерот за земјоделство и не започне вистинското решавање на проблемот. На протестот на лозарите пред портите на винаријата беше и собственикот на објектите на винаријата. Тој не сакаше да даде изјава во камера, но нагласи дека тој ги купил само објектите и нема никаква допирна точка со долгот на лозарите, бидејќи фирмата што го купила грозјето е се уште активна и лозарите треба парите да ги бараат од оваа фирма.